ВМРО-ДПМНЕ денеска преку прес прашуваат како и зошто Љубомир Фрчковски зел 200.000 евра преку Еразмус. Социјалдемократскиот сојуз, од друга страна, се осврна на филмовите на Мицкоски, дека платите секој месец се во нагорна линија. СДС си го плаќал идеологот Фрчковски со 200.000 евра преку Еразмус Плус, уште ли одработува за овие пари? Еразмус Плус на Лидија Димова и Зоран Заев дале 200.000 евра на проект на кој конкурирал Фрчковски. Каде е сега тој? Фрчковски со години е најгласен протеже на СДС. Тој ги изнесува на површина работите кои СДС ги мисли, а не сака јавно да ги каже. Секогаш кога треба некој да се извреѓа, да се нападне или да се шиканира, тука е Фрчковски. Филмските изјави на Мицкоски дека платите растат 11, 12 или 13 проценти на месечно ниво се најголемо потценување и навреда за народот. Значи, според Мицкоски, во изминатите шест месеци, платите пораснале 66 проценти, или 110 проценти во изминатите 10 месеци. Граѓаните знаат дека реалноста е сосема спротивна, понижувачка и болна. Сѐ поскапува, цените растат, а платите стагнираат. Граѓаните едвај врзуваат крај со крај. Стои во соопштението на социјалдемократите.